Интересно е колку астрономите посветуваат внимание кога е во прашање кој е Исус Христос. Истражувате и во таа насока. За они слушатели кои подоцна се вклучувате, ве да кажам, уште еднаш, Зоран Милчевски вечерва е во студиото на предпоследната. Зоране? Да. Да, па Исус Христос е доста битна личност што се однесува во самата астрономија. Мислам, не само во астрономија, тебе, ние денеска, да речеме, годините ги броиме од раѓањето на Исус Христос, иако нормално тие години баш не се сопаѓаат со неговото раѓање. Се, кој е Исус Христос? Мислам, Исус Христос е роден некаде помеѓу 4-та и 7-та година пред Христа. Мислам, зашто се взима тој податок? Се взима од таа причина што, нели, тројцата мудреци, нели, која дошле да, која прателе звездата, отишле кај тогаш, нели, кај Ирод и му рекле дека ете е роден новиот крал на евреите. И Ирод, кога го чул тоа, он, значи, он им рекол да го донесат тоа новороденче, он да му се поклони. А се от тука, во римските записи стои дека Ирод тогаш од Ирод починал 4-та година, значи, односно починал 749-та година, март или април месец, значи според римскиот начин на бројање на годините, што одговарал со 4-та година од пред Христа. Значи, од тука се зима и таа предпоставка дека Исус е роден некаде, дека е роден или 4-та година, или па веќе дека имал 2 или 3 ова години. Е, са, во тоа време Исус, нели, во сите информации за него ги добиваме од Библијата, која што е и се знае за неговата, до неговата 12 годишна возраст, и потоа еден период од 18 години за него воопшто нема ништо и се предпоставува дека он, нели, во тоа време најверојатно работел како столар со неговиот татко. Е, се, во тоа време кај евреите си постоел еден закон, значи, кој што кажува дека човек, доколку сака да биде некој исцелител или да биде човек кој што ќе подучува на други луѓе, значи он мора да има наполнето 30 години, затоа што тој бил строг еврејски закон, и оттука се смета дека Исус најверојатно направил 30 години, па после тоа почнал да проповеда. Се, и он, нели, нормално ги одбира своите ученици, нели, 12 апостоли, започнува да проповеда, и тој негов проповед се врши некаде отприлика 3,5 години, кога што, нели, ќе биде преден од Јуда, неговиот ученик Јуда, што значи Јуда, нели, значи славен човек, ќе би го продаден, нели, на тогашниот, ќе го продаден, нели, на евреите, и тие, нели, после тоа го осудуваат на него, го осудуваат, нели, на смрт, и он ќе биде растнат на крстот, нели, на ридот черепница, наречен Голгота во тоа време, и со тоа завршува, нели, животот на Исус Христос. Е, после тоа воскресението негово, самите христијани, значи, кои што се, тоа се случило на 13-ти мисна, значи, сега скоро врзано за воскреснувањето и распетието на Христос. Еве, имаме една SMS порака со прашање. Некој наш слушател или слушателка прашува вака: кој е датумот на австралиските астрономи за Исус? Па, да, видете, мислам, ако и текне пред 2 или 3 ова епизоди, многу се збореше за овој датум, мислам, и овој датум навистина многу прашина крена околу. Се работи за датумот 17 јуни, втората година пред нашата ера, Христе, мислам. Е, што се случува на овој датум? На овој датум двете планети, Венера и Јупитер, доаѓаат една позади друга. Значи, најнапред е Венера, нормално, пошто е поблиску, а позади неја се доаѓа Јупитер. Тоа се две најсветли небески тела, значи, што се јавуваат во темнина. Значи, ако не, го рачунаме и Сонцето и Месечината. Е, сега, што дава повод на, мислам, овие, на некој начин, ова што го напиша овие австралијски астрономи беше доста познат и од поодамна, меѓутоа се даде некој огромен публицитет на самиот настан. Зашто? Во самата Библија се вели, значи, по Евангелијата на Лука се кажува дека тројцата мудреци ја прателе звездата. И звездата, прателе една силна звезда. И звездата, кога стасала изнад пештерата, таму застанала. Значи, на пештерата изнад Битлеем, кај што е роден Исус Христос. Тоа е Давидовата, за неја зборима, не, или? Не е тоа Давидова звезда. Тоа се планетите Венера и Јупитер. Се наоѓаат една позади друга.
тие се две најсилни звезди, овој најсилни небески тела, ако не го рачунаме, нели, месечината и сонцето. Они ноќе се најсјајни. Е сега двете споени една до друга прават уште поголема светлост. Меѓутоа, прво кај се прави грешката? Првата грешка што се прави и што мислам, видете, овој податок беше е познат уште пред едно 100-200 години. Значи мислам дека го има пресметано и еден германски математик, овој Гаус, мислам дека го има пресметано тоа. Е сега кај е грешката? Грешката е тоа што во Библијата многу убаво пишува дека една јасна звезда се јавила, сјајна звезда се јавува на исток. Мислам тоа во Евангелието на Лука, во втората глава, втори стих. Мислам звезда пишува дека звездата е на исток. А доека ваму, ако еве може да се отвори на било кој астрономски програм, мислам дали било Redshift или Starnet, ќе се види дека Венера и Јупитер се наоѓаат во тој период, значи на 17 јуни, втората година пред Христа, на запад. А во Библијата пишува на исток. Тоа е прва работа. И друга работа, тоа се случува втората година пред Христа. Значи, само 151-та година според римскиот начин на бројање на годините. Е са, ако ги земемо овие 33,5 години што ги имал Исус Христос, значи 30 години он морал да напуни за да проповеда, она преска што го кажа, и 3,5 години што проповеда, значи, испаѓа дека он некаде кон крајот на 32-та година, 32 или почетокот на 33-та година он е распнат. А тоа не се совпаѓа со еден друг римски податок кој што кажува дека тогашниот прокуратор на областите Јудеја и Домеја и Трахонитида Понти Пилат, значи онај човекот кој што не го осудува, него им го дава на евреите им вели еве што сакате праве да со него јас се бидам чист пред Тивери на индиректен начин. Он владел во таа област, значи во периодот од 26-та година до 32-та година, кога е разрешен од тогашниот крал Тивери и веќе 35-та година мислам на Малта дека е најден као умрен, као починен. Мислам дали е убиен или самоубиен, се самоубил месец најден. Друг исто податок кој што одговара на ова е тоа да според она преска што го кажа, според римските записи стои дека Ирод, оној четворовласникот на Јудеја и Домеја и Трахонитида, починал во март месец 749 година пред Христа, што одговара со овај 749 година според римскиот начин на бројање на годините, што одговара со четвртата година пред Христа. А ова е веќе втора година кај што го пред Христа, кај што го нагласуваат овие астрономи. Имате уште едно прашање, кога е црквата признаета и од кого? Па црквата веќе првиот век започнува да се слави. Меѓутоа тоа, мислам, Великден се слави како празник. Меѓутоа, тоа било све илегално и црквата 313 година, значи, после Христа, е признаена од страна на Константин Флавиус Валериус и неговата мајка, царица Елена, или во историјата познат као Константин Велики. Значи, Константин Велики е оној император кој што е роден во областта Дачија, тоа е отприлика денес е Ниш и мислам и ден денеска аеродромот во Ниш го носи неговото име Константин Велики. И се мислам која му била повод он да ја признае. Повода да ја признае било тоа што самиот Константин Велики бил голем неверник. Меѓутоа он си имал едно зацртано правило да биде прв човек на Рим. И он најнапред бил во областа Велика Британија, во областа Британија таму некако си началник и собира војска и трнува према Рим да стане прв човек. Е сега во тоа време во Рим он треба се бори со неговиот таз, мислам, Максенција, и со кој од овие двајца ќе победи, он станува прв човек на овој он ќе стане прв човек на римската држава. Е сега ноќта пред да ратуваат едни меѓу други, Константин Флавиус Валериус сонува, сега не се знае дали сонува или има една визија во која што он, еве да речеме дека сонува го сонува крстот и одоздола на него пишува Intuto Nike, значи со ова во победа. Е сега, он пошто го сонува, мислам во тоа време нели самите императори учествувале директно во војната, мислам не биле као сега да речеме генералите седат по 1000 километра далеку. Он бил директен учесник во војната. Он се буди, еве да речеме, тој сон и им наредува на сите војници на своите штитови да го нацртаат тоа тој крст што он го
Е, се, утредента, тоа се утредента он го поразува Макценција и тоа се случува на Мијаскиот мост, на реката Тибар, го поразува и бегајќи Макценција, он се дави во реката Тибар заедно со својот конј. Нели? Константин Велики влегува триумфално во Рим. Е, сега, тоа се случува 312 година и он февруар месец 313 година го донесуваме познат во историјата Милански едикт со кој што ја признава христијанската црква, односно ја става на исто рамниште заедно со останатите цркви. Иако претходно, да речеме, сите христијани го празнувале Великден и ги терале сите христијански обреди, меѓутоа во катакомби. Еве сега на кратко да објаснам и катакомби што се. Катакомби е една област во Италија, кај што земјата таму е доста мека, може да се копа дури и со рак. Меѓутоа, откако ќе се ископа земјата, таа се соединува со воздухот, значи настанува некоја химиска реакција и земјата бргу стврнува. Еса, во тоа време христијаните копале испод гробовите, затоа што гробиштата кај римјаните биле свети места, и они не смееле да влезат таму, они копаат испод гробовите, копаат канали, копаат ходници нисовие, и се на неколку ходника кај што се спојуваат, они таму им е местото кај што се врши обредот. Се зима некој ковчег од некој тазе починат во тоа време римјанин, изнад ковчена... Тазе починат, туку што починат, добро. Да, добро, туку што починат, и на него изнад сандаго се става чаршав и тука се врши тој обред христијански што. Значи тоа го правеле во тие катакомби, и денеска во Рим има постојат тие катакомби кои што се некоја туристичка атракција. Значи тоа е правено се до 313 година, кога Константин Флавиус и неговата мајка. Еса ја признаваат, нели, ова. И во таа чест, ние денеска на 3 јуни имаме празник кој што се нарекува Константин и Царица Елена, и се слави, нели, тој ден во нивна чест. Така. Има уште една покана за разговор по нашиот SMS систем, меѓутоа јас не можам да ја прочитам. Дали е испратено од компјутер, дали од некој телефон со некои грешки, меѓутоа овде пишува Р, па квадрат, па П, па И, па Ц, па Ч, па нешто што нема врска, коригирајте го трансмитерот или апаратот со кој што ни ги испраќате пораките, за да може да ја прочитаме вашата порака, односно предполагам дека тоа ќе биде прашање за нашиот гостин. Во меѓувреме и се враќаме на музиката и доброто расположение спротив одици. Радува што нашиот слушател, кој пред малку го поменавме да не пишува на кирилично писмо, нели, што повторно се јави, ама не бива кога ќе запне нешто, запнува. Не бива, веројатно е нешто да се смени околу фонтот на словата, на буквите или нешто. Обидете се на отворена телефонска врска 551-1793, ако ви е телефонот при рака. Може и така. Или пак смените, обидете се уште еднаш. Да продолжиме, во секој случај, Зорана, ние. Колку светот го познава, колку го знае и дали од целиот свет го признава Исус Христос и неговото дело? Па да, низ историјата доста е пишувано за Исус Христос, пишувано и у позитивна и у негативна смисла. Доста запис, еве пример да вземе, еве од кого, од Едвард Дзин, еден историчар, кој што пишува за Римското царство, значи за пропаста на Римското царство, наведува дека Исус Христос не е спомнат од своите современици историчари. Едвард ги наведува историчарите, нели, Плутар, кој што живеел негде од 46-та па до 120-та година, после Ювенел, кој што живеел исто така во својот период, истиот период, Марцелеј, Сенека, и дека во нивните записи никаде не се споменува Исус Христос како некаква историска личност. Нешто погасно и историчарот и филозофот, значи Бруно Баера, наведува дека Исус Христос е измислена историска личност. Слично размислување исто така има и еден марксистички филозоф, мислам, што не е чудо тоа за него, нели, Каучки, кој што смета дека христијанството не е дело на Исус Христос, туку тоа е дело на историчарот Филон Александрски, тоа е еден христо современик.
и на евреинот на Павле, значи на апостол Павле или евреинот од Тарс, со вистински име или Савле како што е. Е сега зашто ова е напишано и од која причина е така? Тоа најверојатно е затоа што низ историјата се гледало Исус Христос на некој начин да биде исфрлен од историјата затоа што се на некој начин им представувало трн во око на доста луѓе во тоа време, на доста историчари, на доста војсководци, затоа што неговиот начин на проповед се спротиставувал на многу, да речеме во тоа време, ратоборни, нели, кои што на еден начин гледале да сменат историјата, доека Исус со неговиот мирен начин на делување едноставно им бил трн во око. Но покрај тоа, сепак во историјата, поготово кај римјаните, се поново време се споменуваат историчари кои што сепак нешто напишали за самиот Исус Христос. Е са такви записи се споменуваат од историчарите Плиније, кој што живеел некаде од 60-та па до кај 120-та година, значи од првиот век. Корнелије Тацит, кој што исто така живеел во тој период. Исто така и од Транквил се најдени записи кои што забележува за Исус Христос. Така да, еве Тацит во својот напис, пример, забележува дека христијаните наводно биле подметувачи на пожар во тоа време, во времето на Нерон, дека и името го добиле по Исус Христос, Синот Божи, кој што живеел во времето на царот Тибери и бил растнат за времето на Понти Пилот. Исто така и Транквил во еден свој запис има напишано дека Нерон за време на своето владеење ги има протерано сите еврејски христијани од Рим. И меѓутоа самиот Транквил не забележува кој е тоа Исус Христос и нели по кој што се нарекле овие луѓе. Исто така и евреите доста имаат пишувано за Исус Христос. Оно што сакам да го нагласам е тоа дека самиот Исус по националност е вака како го одвоиме бил евреин, значи. И Јозеф Флави или Јозеф бен Матија, значи евреин некаде 80-те години од нашата ера, значи преоѓа на римската страна, и во својата книга, значи во Теста Мунион, он пишува дека се во тоа време се појавува еден млад човек Исус, ако може да се нарече човек, мудар човек кој што правеше чуда по земјата јудејска и кој што нели беше ценет учител и човек од кој што највеќе ја сакаше вистината, нели? Добро, паметите си ја мислите, но отворена телефонска имаме слушате, аз предполагам дека е тоа истиот оној господин или господја што ни ги испрати неразбирливите пораки, како и да е, добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, господин. Поздрав до вас и до гостинат. Слушам дека гостинат ви астроном, нели? Да. Па би сакала да го прашам од каде поврзаността меѓу астрономијата и религијата, и доколку може да ми одговори на прашањето кога црквата е признаена и кој е признаена. Одговоривме кога е признаета и кој ја призна. Не знам дали не следевте цело време, но ајде кратка верзија на брзина. Со мали прекини, да, бе следев, веројатно. Не ви е добар сигнал од... Добро, да. Бидете трпеливи, сега веднаш, Зоране. Па, добро, од каде е поврзаност? Мислам, сега ова доста чудно е вака, што, пример, еден астроном збори за некои религијски прашања. Меѓутоа, видете, уште од самата, уште, еве да се вратиме назад едно 5-6 илјади години, за време на Египет. Во тоа време египетските свештеници, на еден начин, били и врвни астрономи. Зашто? Египетските свештеници, значи, пресметале дека од една појава на звездата Сириус, па до наредната појава поминува 365 дена. Е сега, низ историјата, они пресметале дека за период од 1460 години звездата Сириус касни еден ден пред појавањето на самото Сонце. И овој период, оне го нарекле сотичен период, и овој период и изнесува 1460 години. Тоа го направиле египетски свештеници кои што биле и врвни астрономи. Еве сега додиме понатака низ историјата. Пример, еве кога да го земеме пример Никола Коперник. Никола Коперник живел некаде 16-тиот век, значи некаде 1540 година го објавува своето дело. Никола Коперник по професија е свештеник. Значи, он не е астроном. Никола Коперник е свештеник.
Еве, исто така и неговиот пријател во тоа време, кој што врши реформа на, на јулијанскиот календар во Грегоријански календар, значи Христофер Шлосер, или со духовно име Христофер Главус. Значи, он е свештеник во Римокатоличката црква, меѓутоа бил врвен астроном и он заедно со Лилије го прави календарот. Значи, од јулијанскиот календар го врши реформа и после се применува, нели, во Грегоријански календар. Е, сега, не само тоа, мислам, еве, да земеме низ историјата, еве, пример, да ги земеме календарите. Еве, останатите календари, еве, да го земеме пример, исламскиот календар. Во исламскиот календар е многу тешко да се одреди кога започнува новиот месец. Ние овдека знаеме многу добро кога започнува новиот месец. Значи, после 12 часот, после 30-тиот или 31-тиот ден, започнува нов месец. Меѓутоа, во исламскиот календар е многу тешко. Значи, таму се... месецот, новиот месец може да започне во 7, во 8, во 9 часот. Тоа обичен човек не може да го пресмета. Тоа го прават свештеници кои што доста добро ја познаваат астрономијата. Исто така се однесува и до еврејскиот календар. Еврејскиот календар... Примери, веројатно, да, има уште цел код. Да, еден код. Меѓутоа, еве, мисля, че ми дека во миг веќе сосема солидно одговоривме од каде е тој таа конекција и астрономијата и религијата. Да. Второто прашање, многу накротко, бидејќи го анализиравме, нели, обширно. Второто прашање околу... А кога црквата го признава, да, кога црквата е признаена? Кога црквата е признаена и од кого? Црквата е признаена, еве, на кратко, 313 година, февруар месец, со Миланскиот едикт од Константин Флавиус Валериус, или во историјата познат како Константин Велики, и неговата мајка царица Елена. И во таа чест, еве, денеска во Ниш аеродромот го носи неговото име, и на 3 јуни има празник кој што се нарекува Свети Константин и царица Елена. На 3 јуни. Тоа е одговор на второто прашање на нашата слушателка, а ние да продолжиме оно каде што тоа... сопревме. Па да, еве пример да го земеме еврејскиот Талмуд. Зборувавме за тоа колку светот го познава и знае, нели, Исуса. Да, еврејскиот Талмуд како таков е напишан некаде, постојат два Талмуда, значи еден Ерусалемски и еден Бабилонски, и напишани се некаде во периодот од 150 до 300 година од нашата ера, значи после Исус Христос. Е, сега, во еврејскиот Талмуд на еден многу лош начин е споменуван Исус Христос, затоа што он на некој начин евреите го сметаат отпадник од нивната вера. И таму го нарекуваат со секакви најпогрдни називи. Значи, еден од називите е и Балаам, што значи душман на својот собствен народ. Значи, тоа најголем увреда кај еврејскиот народ е кога некој ќе ве нарече Балаам, значи душман на својот собствен народ. Е, сега, И во самиот Талмуд, значи евреите во многу наврати се, христијаните во многу наврати се спомнуваат во еден негативен контекст, што ни дава за право да уште еднаш да се потврди постоењето на Исус Христос. Мислам, они не го наведуваат, него го спомнуваат како човек, нели, кој што се занимавал со црна магија, кој што на 12 години побегнал во Египет, таму ја изучувал црната магија и после тоа се вратил во Палестина и таму почнал да проповеда. Меѓутоа, еве, современата енциклопедија на евреите сепак кажува дека Исус Христос живеел во првиот век од нашата ера и дека он сепак, нели, имал брат по име Јаков, кој бил убиен од страна на Садукеите во 62-та година од нашата ера. Покрај ова, во Библијата, покрива и археологијата дава доста докази околу постојањето, нели, на самиот Исус Христос. Е, са, во археологијата се споменува тоа што, нели, е пронајдена куќата на апостол апостол Петар во Капернаум, и на нејзина зидовите пишува Симеон, затоа што вистинското име, нели, е, нели, на апостол Петар е Симеон. Исто така се е најден и гробот на Понти Пилот, мислам дека е во Малта таму, и на основу на тоа се потврдуваат некои написи што се напишани, нели, во Библијата и низ историјата. А исто така, во поново време, некаде 60-те години, мислам дека е најдена и урната на од пепелот на братот на Исус Христос, Јаков.
затоа што преска кој што спомнав, он 62 година бил убиен на страна на Садукеите, и сека евреите постоел еден ет така закон, да го кажам, дека секој починат евреин година дена лежел во гробот, и после тоа гробовите нели били исклесани во карпи, и после тоа он бил ваден од гробот и таму бил спалуван, и урната им била давана да се чува нели на ова. Е, сега ова е најдено, реков, 60-те години, и ден денеска се води голема полемика, мислам, да се утврди дали е таа урната на, нели, на братот на Исус Христос Јаков, полубратот, нели, или па дека се работи за некој друг граѓанин од тоа време. Што ќе рече, останува отворено прашање. Да, останува отворено прашање, прашање кое што исто така... Колко се... е известно да биде решено? Па, не знам, мислам, тоа треба... Набрзо, да. Мислам. Па не е, знам, тешко да се реши, мислам, тоа некој медицинар можда поише би кажал, некој, не ми е познато тоа. Добро, до 23 часа туше 9 минути, овој пат нема да доцниме, нашиот хит неделник ке го митуваме точно во 23 часот, а до тогаш, еве, од предпоследната најавуваме музика.